Почитувано гледачи, добро вечер и добродојдовте во музичката емисија Вековни ноти. И како што е редот, секогаш музички поздрав, останете со нас. Нашиот вечерашен гостин, штипјанецот Мирче Кикиритков. Добро вечер и за Мирче. Добро вечер. Како се чувствуваме во студио Ерис? Па, прекрасно. Можем да кажем дека и вака поздрав најправен до љубителите на музиката, посебно на староградската песна. И пака ја следам вашата емисија. Многу ми се допаѓа, да речем, и ја прифатив твојата покана да учествувам во неја. Так. Благодариме од името на телевизија Ирис. И вака да го почнеме разговорот, господине Мирче. За почетоците, за првите музички чекори, ќе биде интересен разговорот. Па, вака сега, ја мислам дека поубаво штипски да се избореме, за тоа што емисијата е посветена на штипската песна, музика и така. Моите почетоци са во шесто одделение, да речем. Тогаш прв пат ми купија гитара и свиревме во оркестрот на основното училище Тошо Арсов.
Значи, јас учев во Тошварцов, старото, вие знаете каде е тоа. До храмот Свети Никола. Да. И од 6-то отделение не префрлија доле во Ново село, во Новоселското училище. Таму музичко ни предаваше Никола Димитров. Тој направи еден оркестар во кој јас свирев, така да речем, гитара. Тогаш ми купија гитара. Дома ми сошија футрола платнена, немаше тога и кожени футро, кожени и модерни, се јавија електрични гитари што ги имат и тоа. И значи два пати неделно одееме на проба и спремаме како еден концерт, да речем, за за крајот на годината, каде што требаше да одржиме концерт по повод доделување на книжките, односно оценките на учениците од училиштето. И тај концерт го дадовме во Тошварцов, во старото Тошварцов. И сеќавам се, пред нас имаше ноти, пултове и клупи, родителите сите тука собрани, микрофони, нешто ставено. И код уна еден ветер, ко се разлетаа ноти и сето тоа, ние свиреме, ништо не се слуша и на крај еден огромен аплауз од родителите. Тоа беа, така да речем, првите почетоци со музика. А твоите први музички другари во тоа време? Па, тоа, вак, тоа не беше ни некое активно учество, мислам, мое, так, да се занимавам со музика, чисто ти јас со музика се занимавам аматерски, нема музичко образование, никакво, да речем, ни нижо, ни средно, ни никакво, и така да речем, самоук со на инструменто. Е, па, сега други може да кажат. Да, еве јас сум друг. И, значи, во тоа време немав нешто так, некоја еве посериозна намера да се занимавам со музика. И чисто со другарите седевме, пеевме од постарите што сме слушале, нели, песни наши, стари, така ги прифакевме, тие малко од малку што поне биваше за музика, си ги прифаки и учевме, ги пеевме на имендени, на рогендени, на серенади. Да. Тоа е, веќе почнавме со искуството, со обра добро искуство, за да понатаму учествуваш на фестивали. Твојот фонд е огромен, па да почнеме по ред, Мирче. Па добро, пред ово фестивалите сакам да кажам дека некаде таму прва година средна, иначе ние сме лебледжии, занаечии. Да. И сеќавам се, првата песна што се ми е направил, тогај немаше ни касетофон, ни ништо да може да ја снимам, за да не ја забраам. Него само тексто го беше запишал, првата песна што беше направил, вика се и уште не ја снимана, вика се «Три години нашата љубов слави песна». И можам да кажам дека демо снимка бев направил со во Дома на младите со Благица Калева Крстева, место моминско презиме, она учише тука музичко и она ми помогна околу демо снимката да ја направиме. И втора песна што сам ја направил, фактички тоа беше прва или втора година гимназија, тогај по и модерно беше да на српски да се прават текстовите. Да. Викаше се «Пати, пати, драга». И таа не е снимана, мислам, така остана. И има баш интересно за едно, за оваа песна. Ја беше изумил. Многу години после тоа, така. Подзаборавена во некој ќоша. А предходно, мислам, Дули и Коки, още нините почетоци, стално беа у Дома на младите. Нели, ја вработисто студент справа во Дома на младите. Стално беа таму и имаше една изложба, еден вајар од Скопје, така Зора Малиновски още беше, нели, работеја на колеги. И
Они так на шанко си беа наседнале, цело друштво, тајфа, гитара, песни, на така навак, и вика ми, дечки, ај ја да ви кажем една песна. И пати, пати, драга, нели, и спеја, да. 10 пати не пераа да ја пеја. Да. Значи, много е бендиса, и така како остана ми усекјавање тоа. А беше под забор, мислам, забравил е птен, и 93-та година Ангела ко се роди, песната, фактички, нели, много популярно едно друго, а Стопанче до Кузов седеме у иста клупа, у гимназијата. А ние другарите одееме со Филари доле, мај, 2 мај, а веќе Цветници беше у април и Ангела веќе популярна, брате се ПС. И беме се виделе таму и вика Панче, абе вика, кај ме вика таа твоите, вика, сеќаваш ли се у клупата која правееме, која компонираме, која ве, абе вика, пати, пати, драга. И у моменто, а ја никако ни некаде да ја најдам запишано, у моменто ми седна целата песна. Кој деме дома, на идеја снимаја на касетофон. Својата тешко, да, тешко се забрава. Да, да, тоа се почетоците, мислам. Да. Да се расположиме со песна. Микрофонот е ваш, Штепјани. Мирче, што
предпочиташ право? Дали композиторството, стварањето на песнопојни дел на песната или текстуалниот дел? Па јас обично повеќето ги правам заедно. Мислам мелодија и текст така како што ми доа идеја. Правил се многу текстови за други, мислам, автори музички. Правил сам и мелодии за на текст, да речиме, а само текст да напишам, чисто текст, како нали, поезија да стое, да. Немам такви текстови правено. Да. И јас сум по струка професор по македонски. Значи, да. Имам завршено филолошки факултет. От тази страна си стручен. Значи, текстот ми е како по-професионално, да. Да речем. Музиката, не имам готово музичко образование, значи ја не можам да направам аранжман. Да. Ја имам у главата се што треба, али не можам да го искажам тоа, да го, да. Из, да го напишам. Да оставиш на хартија. Да. И значи, па, прашањето околу текст, може да речем, дека повеќето. Да. Фестивалите ги спомнавме, да се докажеме, соработка со пејачите, наградите. Да, и па вакација ја напиша нешто, оти не можам и да памтам. Наградите со многу награди, не се памтат, нели? Па, не. Тоа е релативна Никога работа. Награди, релативна да. Работа е, нели, ако живее песната, тоа е за автору најголема награда. Најголема значи, да се пее, да со години да живее, да трае, да е интересна. Е така, прва песна на што се ми примале на Валандово, 88 година, Сокаци пусти мераци. Васил Чамов ми правеше демо снимка и Костадин Костадиновски беше уметнички директор. И кој примаа песната, ја беше му предложил, викам, има едно момче што нели да испее песна. Не, тоа вика на фестивалу, ние си одредуваме. Бират пејачи. И викам, кој ќе ја пее? Вика, Славка Младеновска. Абе, викам, ваа песна не е за женско. Сокаци пусти мераци, шо ќе испадне Славка по сокаците. Да, да. Шо, да. Нели, не бива. Ти се навреда, Славка. Ако треба, вика, ние ќе изменем и текст и се, оди пропозиции да беа така. Да, значи, да, да. Фестивал има ги сите права. Да. Осим авторските што ги останува. И дадеа на еден Коста Димитров, таа му беше прва и последна песна. Скопје некој пејач, тогај беше он мел, како, по-возрастен човек. И песната, тогај се снима на лента беше, немаше цединја, у Словенија, Валандово се снимаше, и колку има трака метража од фестивало, толку ти снимат там. И мојта песна и още една не ги ставија на касета и ден денеска нема. Јас реки имам еден видеозапис дома, за да имам песната. Има, не може никога да се чува иначе. Никогаш не е касно да се направиш седе? Не, сега, мислам, со Васил Чамов сме у контакт за да ја преснима он. Мислам да е да испее. Значи, тоа беше првата моја песна на фестивал. Јас срекен, пресрекен. Да, да ти пеат песна на фестивал да. Тоа време. Почетот си на Валандово, мислам дека третиот или така беше фестивал. Од голем број пристигнати песни да се прима и тоа е. Од 300 песни тогај довага. Тоа е селекција невидена. Тогај по 35 песни одеа у сите вечери, значи две вечери по 18 песни, у финалето 18 или 20 песни или 24 песни. Да, да, да. И фешта беше невиден. Втора песна на фестивал ми е Ангела. Ангела, 93-та година, значи со Зоран Панев, не земаме награда за Ангела, ама Ангела остана тоа шо е. Следната година, ако бевме заедно со Зоран, значи јас со Зоран имам грото песни ми са, со Зоран Ванев. Мислам и да речем така најдобрите, не најдобрите, ама како најпознати, нели, најфирмирани. Да. 95-та беше песна моја. Со Зоран Ванев имам още многу песни. Да. Поранка ќе, мислам, ќе го образложиме по-обширно, да. Тоа. Имам на Цветници со Емилија Иванова, на Делчо ќерка му. Да. Со Ленче Дедејска, Кукич сега. Немој не плачи на Цветници таа. После имам В душата га криеме и Деца бегалци со Марија Димкова. Нашата Марија Димкова со В душата га криеме земаме трето место и награда специјална од Егејци, мислам, Сдруженијето на Егејци на Деца бегалци.
Исто и со деца бегалци, второ место взема на Гоце Фесто, беше тоа и двете. За деца бегалци аранжмано го правеше Аце Димков. Веќе почнат. Значи тој го така направи екејски аранжманот, што мислам јас сакаше да биде точно тоа. Он едно повеќе време беше во Грција, мислам во Егејска Македонија, егејски одел, значи со тие музичари таму и точно знаеше да го погоде егејскиот нерв на музиката. Значи тоа се ретко што може да го погоди. И мелодиската линија и текстуалниот дел. Не, не, моите се мелодија и текстуални, него негов аранжмано, зборам да. И за припев и инструментите како прозвучи. Да. Фактически, значи. После имам една награда со Ани Малинкова и Дарко Билбиловски на Гоце Фесто, второ место земаме. Имам со Мануела Камчева и Александар Пиперевски на ново создадениот фестивал на Зоран Ванев. Зоран Ванев беше направил фестивал Јаго Крсти фолк катапулт, значи за млади, надежни, да ги катапултираме, да стане нешто. Популариот наш и двете Зоран Штепјанец. Три години се одржува фестивал, немаше од никого поддршка, да. Материјална, значи се сам. Двете први години ја зема прво место пред неговите песни, да Зоран беа тие. А третата година Михаил Петров, мој еден од најдобрите пријатели, со Раде Рагожаров, Носталгија за Штип. За Штип, да. Песна Маражмано е на Зоран Ванев и таа песна е стварно штипска посветена и многу добра. Време за песна, Штипјани, повелете. Друг.
останува истото прашање, да го продолжиме одговорот, Мирче. Е така, значи имам повеќе детски песни. Тука, така да речем, обиде се нешто да направам. Ние имаме 4 или 5 години, не се сеќавам точно, у Дома на младите, фолкфест. Фолкфест, попфест, фактично, попфест, фестивал на детски песни. И аз секоја година имаше по 2-3. А прва песна ми е на Веселото Штурче, Васка Праска, мојата керка Маја и се още 4 девочиња. Да, днес како ги погледам на това видео, то се смеам. Да. Много интересно. Знаеш, врекаш ли ги спомените? Врекам ги, да. То околе детските. Имам и на мак фесто, значи, неколку години. Прва песна на мак фесто пееше Јоце Панов. Песната се вика «Нема одговор». За оваа песна сакам да кажам една работа што малце морбидна, малце чудна, малку не знам како да ја кажам. Дали нешто подсвеста или нешто интуицијата игра улога? У судбина, у нешто тако, ќе го кажам случајно. Како се ме направи? Значи оваа песна околе 2-3 саата ноќте у сону ми текнува целиот рефрен со музика, со текст. И станувам да го запишам и да го снимам на кастовано, да не го забравам до утре. Да. Седам, значи, до Сабајле седе и направија целата. Со строфи, со рефрен, со сед, две строфи има и рефрен. Целата ја направи и викам ваа песна за Тоше Проевски. А мислам, слушателите што прата знаат ја Јоце Панов. Да. Нема одговор. Да. Песната. И викам, оти има некои висини, сега музички мал да се изразам, октава горе, да, и значи тоа е екстра пејач би требало да испеја, а Јоце Панов тука е пее малце другчие малце направија, нели, тука исто добро и сега, ама така знаеш. И одам на работа, кажуват ми, вика, чули ли што се десило? Не знам што. Вика, тоа ше Проевски загинал. Сообраќајна несреќа, да, во Хрватска. И сега викам си, гледај. Да. Мислам, не објасним. Да. Да продолжам. Значи, на Макфесто имам учествувано... Нема среќа да се пее песната от Тоше Проевски. Да. За жал. Роберто Попдимитров следната година беше настъпил. Той не влезе в финалето. Штипианецът, да? Да. После имам Ивана Наумова, Брод на Разделби, аранжман на Илија Кьосевски. Поздравувам го многу, многу квалитетен аранжман. И штета шо не улезе у финалето. За малци беше работа, али добро, тоа е фестивал. Важно е, ќе ви продолжи се работката. Ќе продолжи и песната е многу добро прифанат. Да. Мисля, многу добро прифанат. И можам да кажам, ланската година, дека мојот син со Пани Илиев настапија со една моја песна, која што ме чуе да пеја, и земаја втора награда. И на бери ми е долу кеф. И на мене ми се исто допадна, ошо от прва, и ја прифана, невообичајна, интересна за ово поднебје Штипско, да. Да. Натака имам со Бумбари бенд, Земја Исконска, трето место на Гоце Фесто, Даниела Михайлова на Сенатор Фест во Битола, трето место има земано, со групата Мераклии. Мојта мила сака романтика на Раде Рагожаро, со Раде Рагожаро беше на фолкит на годината, правите 2-3. Да. И сега на Валандово неке можат да не разделат, со Раде исто, во финалето влезе. И отприлика тоа е сега нешто, може би и забравил сам и... Се има соработка со пејачите, а сега јас се тиеме на рачка до музичката група Штипјани.
Меѓу за твоето работно место да проговориме во Домот на младите, посебно ме интересира за музичката разледница. Овака се ја во Дома на младите сам од основањето, 81-а година. И фактички на мене музичкиот дел, мислам, музичкиот дел во Дома на младите е на Бошко Симоновски, сега и нови млади примаа се. Значи, ја беше по литературата, драмски секции, книжна младина, рецитаторски секции, значи со години тоа. Ама една година, така дојде на идеја, викам, ај, ке малце ке посвиреме горе на горниот шанг, Спиро Ренджо Богдан, просто Рада Рагожаро, ја и Новоселци, Новоселско трио. Со озвучење со сите тие работи, имаше на горен шанг, на 50 души, нели, слушатели, любители на тоа. Презентираам и наши песни, познат Радара, и тоа како едно, знаеш, допадна и се, и дојде ми на идеја, викам, дај ја да го проширам, нели... Да продолжи музичката дружба. Да продолжи и да го проширам малце на по да виде, и така почнаме музичката разледница. Да. И после сега годините не ми са јака страна, памтењето на годините. Не знам точно која година, Ставиме во Штипското културно лето, мислам, Радове Стави. И се уште е во рамките на Штипското. И се уште во рамките на Штипското лето е. И значи, разви се во една добра манифестација и би требало да има малце повеќе поддршка од градските структури, така спонзори, за да можеме да направиме по-квалитетно. Со жив оркестр сето тоа да биде, а сето тоа се тражи средства. Точно. И гости од страна и така. Гости од страна, точно. И наши што са на страна, еве Зуица Лазова, Јасминка Гунјова, ја на Зуица викам, ајде и наум Петрски, наш зет е, ќе го доведем, ќе дојдеме. Ама тие са такви работи што. Да. Тоа што се однесува до музичкиот дел како активност во Домот на младите. Своевремено, наблизу беше формирана вокална група, морам да го прочитам, Ѓоми Жисто. Дали добро прочитам? Тешко малце, тешко малце. Да како се дојде до таа идеја и понатаму настапи и планови? Ага, па вакација, кога питат што е тоа Ѓоми Жисто, ја треба да не кажувам, ајде ви те мислат, тоа веко од вашите имиња, знаеш, оти Ѓоше, Ѓоше, Живко и Столен. Да, да. Ние сме, нели, членови, и Ивана е со нас. И моја идеја беше пред две години, уште малце две години ќе правиме. Така, собраме се, направиме на матрици песни. Имаме 16 песни, 15 са мои. Една е на Столе по Димитров за лъжите. Знаеш, и направиме демо снимки, матрици на сето тоа. И пееме уживо. Е сега имаме настапи на Пастрамалијадата предминатата го не лани, значи предпоследната, да. Во Дома на младите има два пати настапувано на Штипската на разгледница и за 22-ва година у мултимедијалниот центар градско хор ко беа правиле за Свети Никола концерт, нели, и таму беа настапиле. И ланската година у Штипското културно лето на 29 јуни во Дома на културата. Деме, мислам дека 600 души имаше и така исполнени се срцето и душата девек. Да. Сето тоа што го работеме е добро, потврди се дека е добро. Е сега плановите, прашањето нели продолжува се со плановите. Нашите планови са сето тоа да биде на цене. Да биде квалитетно, значи со жив оркестр, студиски, сите тие песни да ги направиме. Да може да секој дома да се го слуша. Ама и да бака да биде да пласирано, а роама поддршката финансова е скоро никаква. Да се надеваме дека натаму ќе имаме. Ја апелирам посериозна поддршка. Апелирам. Да, да. Еве, знаат зашто се работи, значи тоа сакам да остане нешто за града. Ние од тоа не ќе ме профит, ние не можеме да го имаме тоа. Да, како профит. Да. Ние, значи, да остане спомен за нас, да останат тие песни меѓу народот, да се обнародат. И сега спонзорите се на потек. На потек.
И после овој интересен разговор следува повторно музичката група Штипјани. Мирче, го опфативме оно што јас го имав на ум за сето твое музичко корење. Ме интересира за луѓето на кои си благодарен за твоите успеси. Па, вака да кажам, значи, јас во Штип се дружам и така соработуваме скоро со сите музичари. Е, во Штип. Значи, јас сум делумно благодарен на сите ни. Е, сега со некој повеќе сум соработувал, со некој помалку, така некој ми е повеќе помогнал некои такви работи, мора да ги спомнам. Иначе поздравувам ги сите, со сите што сум соработувал, и аранжери, и пејачи, и сите, нели, што биле дел тоа мое творештво. А мора да ги спомнам Биле Серафимов, професорот во пензија. Значи, тој
ми ги нотираше песните, още аз, кога не бях сигурен чак в квалитетът на песните, и секош е бил попресред ми е изливал и посебна благодарност до него. Потоа с Зоран Ванев, исто имам подлична сработка ден денеска, с Зоран Настов, Тони Лазаров, Любчо Стефанов, Цоцо, Мишко Кръста, Бирията. Значи тоа са луѓе што така сам бил поблиско во контакт со нив у музичкиот дел, што се ми помогнали и што сам и научил многу работи од нив. Да. Од твоето творештво, така рече, на секоја сватба мора да има неколку композиции од твојот фонд. Па на мене а шом се пеат на сватби, значи се популярни. На мене ми е мило, значи луѓето и некој ми ги тражат. Еве, ја многу пати ја на сватба за пеам. Да, да. Да речеме, ај ангела, ајде, тие е популярните. И така, значи, на авторо, на творецо, секогаш му е мило, ко чуе негово дело. Да. Речеме, исто и на мен. Да не бидам сега лажно скромен, гордеам си се, мислам, испонета ми е душата. И сета тоа, значи, песната живее. Дојди ти топло на душата. Точно. Да, точно, да, точно, така. Да. Сакам така една благодарност на мојата фамилија и горцум на целата моја фамилија со тоа што како прво трпат ме дома. Јас се достав со гитарата, пеам, прво на ние кажам добра ли е, не ли е, и така. Значи, моите две деца, Иле и Маја, и мојата сопруга Вестра, значи, она ми е прв филтер, да речем, на песната. Критичар за добро или да, лоша. Нема прво на неја испеам, ако нема речем промаше. Добро, знам, нема до сега. Нема. Да, довервата е тука. Да. Да. И, значи, горд сам на моите деца, исто и на мојата снаа, која морам да кажам дека е најдобар студент на генерацијата, она заврши дипломира на англиски јазик, најдобар студент на генерацијата. Значи, секоја чест. Мојот син, знаем, еве, по вашата телевизија е често присутен. Да, да. Керка ми е воден креатор, во Скопје работи, така, и сите се музикални. Да, генот е тука. Имаше и Чичо, покоја Славеќи Гиритков, и тоа беше интересен, доста членуваше во пејачки групи. За мене најдобар пејач, он беше во пензионерите. Да, да, да. Во групата на пенсионерите, хорот. Да. Тој за мене е најдобар пејач на сите времиња во Штип. Да. Мирче, уште еднаш благодариме за твоето учество. Се надевам дека ова ќе биде една документарна приказна за оние млади кои што планираат да бидат композитори. И уште еднаш да ти се множи творештото. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, тоа беше музичката емисија Векови ноти. Се гледаме наредната недела. Бидете со нас. Yeah.